Од минатата недела престана да излегуваат двата весника на Медиапринт Македонија Вест, утрински весник и Теа Модерна. Во петокот менаџментот на компанијата одлучи да ги прогласи како технолошки вишок над 120 новинари и друг персонал на весниците. Денеска сме заедно со нашите колеги што на непримерен начин остана без работа да изразиме нашата солидарност и поддршка во остварување на нивните социјални права. Го осудуваме однесувањето на менаџментот и на собствениците на МПМ, кои не само што не успеа да ја спасат компанијата, туку се обидуваат да ги избегнат законските обврски за компензација на новинарите. Медиумските компании пропаѓаат секаде во светот, но она што загрижува во случајот на МПМ е што постојат сериозни индиции дека компанијата свесно се уништува, оставајќи без екзистенција стотина фамилии. Менаџментот и собствениците на МПМ молчат на информациите, во врска со информациите во јавноста, дека во август 2015 година, кога на новинарите им се намалуваа платите до 20%, на директорката Јана Станисавлева и било понудена плата од 25.000 евра. Случајот на уништување на МПМ е еклатантен пример за што служат медиумите во Македонија. Тие не постојат за информирање на граѓаните, туку за политичка пропаганда на власта. Кога власта во заминување остава пустош зад себе. Единствено слободни и професионални медиуми имаат иднина во Македонија. Се друго е на кратен рок и осудено на пропаст. Во изминатите 6 години постојано повторуваме од тоа што можевме да насетиме, дека во медиумскиот систем во Македонија е корумпиран, дека власта во спрега со собствениците на медиумите ги злоупотребуваат медиумите. Примерот на МПМ можеби е само еден дел од тој мозаик на криминал и корупција која што веројатно постои и во другите медиуми. Затоа мислам дека ја најдобро намерно сакам да ги повикам и останатите медиуми да престанат сите вакви практики во нивното работење, затоа што еден ден мечката ќе тропа и на нивна врата. За да не се случи тоа, треба сериозно да се преиспита, да престанат да служат како пропагандна машинерија на некоја, на сегашна или некоја друга власт, затоа што на крај тие ќе бидат жртви, а се разбира дека најголеми жртви ќе бидат новинарите, но и тие нема да ја избегнат одговорноста. Затоа велам дека сега е крајно време да се освестиме и тие да се освестат и медиумите да ги ослободат од овие прљави игри за останување или за доаѓање на власт.